Екипите на колеџот Јахја Кемал и гимназијата Кирил Печиновиќ играа за второто место, а музичкото училиште Тодор Скалоски Тетоец и медицинското Никола Штејн за првото. Овие финални натпревари се во рамки на проектот „Навивај спортски без навреди и насилство“, кој го реализира секторот за внатрешни работи Тетово со поддршка од ОПСЕ и локалната самоуправа. Со денешниве финални натпревари завршува превентивно-едукативниот проект кој се реализираше во текот на изминатата година, кој со целосна поддршка од ОПСЕ и локалната самоуправа целосно се реализира, при што ги постигна претходно детерминираните цели и се надеваме ќе продолжи и во иднина. Целта на проектот е да се намали насилството кај младите за време на спортските натпревари. Од полицијата велат дека резултатите веќе биле видливи. Целта на овој наш проект беше да се подигне на повисоко ниво спортското насилство и култура, пред се кај младите, бидејќи од нив највише ги има како спортисти, така и навивачи, се со цел, значи, да се намали насилството на спортските натпревари. Исто така, како цел ние поставиме да се продолжи со овој проект, се со цел да се намалат предрасудите, да се дружат учениците, односно младите меѓу себе, како не би имале спортски насилства на сите терени на подрачјето на градот Тетово. Од секторот за внатрешни работи Тетово најавуваат дека со проектот можно е да се продолжи и следната година со реализација на различни активности.